имам оштетен вид, не ми беше пречка да свирам и да пеам. Музиката се гледа и се чувствува со срцето. Добивме донација на музички инструменти, тоа е бубањот, ритам гитара и бас гитара. Се одлучивме да направиме бенд, ни успеа. Овој бенд е прв, можам да кажам, дека во Републиката од ваква установа што потекнува. Во Брајловата азбука се пишуваат и нотите. Некои децата знаат да пишуваат ноти, некои не знаат. Највеќе, најразвиен е слухот. Ние овде си свириме по слух. Они се многу талентирани и слушаат многу добро. Да речем, 90% од децата имаат апсолутен слух, што е за пофалба, нели? И многу е лесно да научат некоја песна. Се не е лесно. Јас сум многу среќна кога свирам во бенд со другарите мои. Епа, кога свириме заедно е многу добро и так добро звучи. Да, бе, знам, знам, ама да, слушам те. Јас би да останеме со нашиот бенд, да имаме некоја голема кариера и да настапуваме на некои големи сцени. Зависи од иднината, можеби ќе ме клат и за менаџер на бендот. Верувам дека овој бенд ќе продолжи со поголеми сили, со поголемо темпо да се развие и да држиме концерти низ Македонија и низ светот. Се надевам во иднина ќе има уште многу вакви инклузивни бендови, да не гледаме на овие деца како со пречки, они се многу талентирани и за музика, и за актерство се талентирани, и за многу други работи што се учат во ова школа. Ние да ги погледнеме и ние да видиме колку можеме ние да постигнеме.